Сера зубавува интериерот во Делчевска та деветолетка Свети Климент Охридски. Ликовниот уметник Петар Атанасов во изминатиот месец си зададе свој виден предизвик. Преку своите цртежи на училишните зидови, да го долови имагинативниот свет на учениците, преку училишни пораки кои ќе имаат една единствена цел – стимулирање пред предизвикот наречен основно образование. Атанасов остави за него да зборуваат самите дела кои се повеќе од фасцинантни, а во негово име директорката изрази огромна благодарност до уметникот, кој воедно и вработен во училиштето. Овој проект на внатрешно уредување и декорирање на училишните ѕидови започна пред неполн еден месец и ќе продолжи во текот на целото лето. Да, учениците повеќе не се овде, меѓутоа ние ги очекуваме од септември со многу изненадувања, со многу убави слики нацртани на ѕидовите од нашиот уметник Петар Атанасов, кој што исто така е вработен во основното училиште и кој што сам си даде своја иницијатива за разубавување на училишните ѕидови. Разните фигури на ликови од детските приказни кои ги наслика Атанасов ќе го красат првиот кат од училиштето, додека креативни уметнички дела до почетокот на следната учебна година ќе бидат насликани на вториот кат од училиштето, со што Обштинското основно училиште Свети Климент Охридски учебната 2017-2018 ќе ја дочека во сосем ново руво. Во тек е уредување на училишните ѕидови на првиот спрат, има нацртани многу интересни слики како за помалите ученици, така и за повозрасните. Оние слики кои што се за помалите ученици носат многу емотивни пораки, можете да ги снимете во позадина емотивните пораки. Оние слики за повозрасните ќе бидат горе на вториот спрат нацртани во текот на јули и август месец, така што до крајот на август месец и со почетокот на новата учебна година, нашето училиште ќе биде внатрешно уредено и декорирано. Инаку првите дела кои Атанасов ги наслика на зидовите во Делчевската деветолетка датираат од пред повеќе од десетина години. Период во кој Атанасов исто така твореше, сликајки мотиви на одредени историски настани и личности карактеристични за македонската историја.